Поради техничко усогласување, владата вечерва ги повлече и повторно ги врати во собранието предлог законите за јавно обвинителство и Советот на јавни обвинители. Од СДСМ тврдат дека политичката согласност околу содржината воопшто не е загрозена. Во предлог законот за јавно обвинителство беа внесени корекции кои се однесуваа на финансирањето на јавното обвинителство и усогласување на стапувањето на сила со примената на законот, појаснија од владата. Брисел го поздрави политичкиот компромис за законот постигнат викендов, кој ја доби поддршката и од групата независни од ВМРО ДПМН. Собраниската седница почна по 5-часовно доцнење. Во собранијата се уште Јулијана Николовска. Имаме во живо во овие вести. Јуле, добро вечер и ајде да чуеме кои се останатите детали. Добро вечер, Борче, да. Во очекување сме на почетокот на 135-та седница на Собранието, на која што на дневен ред се две точки. Измените на Законот за јавно обвинителство, измените на Законот за Совет на јавни обвинители. Седницата треба да почне откако цело попладне се одложуваше почетокот на предходно закажаната седница со истите точки на дневен ред. Проблемот настана бидејќи текстот на предлог законите кои што биле доставени до собранието се разликувале од оние кои што беа усвоени на владина седница доцна изминатата ноќ. Министерката Рената Дисковска пред малку даде изјава и објаснување зошто и како настанала целата ситуација околу овие предлог закони. Дисковска објасни дека грешката настанала од при испраќањето на законите од владата, односно техничките служби по изгласувањето на законите во владата испратиле погрешни текстови на предлог законите. Дисковска вели дека во текот на седницата законите претрпеле одредени измени и тие требало да бидат доставени до собранието, но погрешка биле испратени некоригираните текстови. Вели дека во однос на законот за јавно обвинителство се направени само технички корекции, додека поголеми измени има кај законот за Совет на јавни обвинители, каде што се вметнат измени во однос на изборот на јавни обвинители во обвинителството за организиран криминал, каде што ќе се бираат по Бадентерово правило, и во однос на тоа дека е внесена управна норма за употреба на законот за јазици во Советот на јавни обвинители. Вели дека не се работи за никаков фалсификат, како што обвинува опозицијата, ниту пак дека некој направил намерни или незаконски измени во однос на текстовите на двата предлог закони. Предлагам да слушнеме дел од изјавата на министерката Дисковска. Законот помина на седница на влада вчера. Помина ваков каков што сега го добивате. Првичната верзија што беше пратена во 24 часот на Укеска, значи пред 24 часот, беше верзија која што беше првичната од Министерството, без да бидат инкорпорирани сугестиите од влада. Значи, на владата, еве јас ви кажам, ако немате доверба во министрите од СДСМ и од ДУИ, прашате ги тие двајца, беа присутни од ВМРО ДПМН, имаше стручна служба, дали имаше расправа, кои забелешки се дадоа и кои се усвоија. И тоа беше транспарентна постапка, не беше затворена. Така, вие сте сите свесни дека закон за јавно обвинителство се носи со двотретинско мнозинство и тоа треба да ги инкорпорира барањата кои што се прифатливи, кои што не ги надминуваат црвените линии. Со оглед на тоа што сега се наоѓаме пред носење на одлука за отварање на преговори. Денеска јас имав средба со пратеници од Холандскиот парламент, има и пратеници овдека. Интересот на одредени земји се потенцира околу овој закон. Да, опозицијата не го прифаќа објаснувањето на владата во однос на она што се случуваше со текстовите од овие закони. Обвинува дека е направен фалсификат и дека владата, односно, не може со допис само од премиерот да се повлечат текстови кои што веќе биле испратени до собранието и да се доставуваат на нови. Претеникот Антонио Милошовски вели дека целата процедура е направена надвор од законот и спротивно на деловникот за работа на собранието и за работа на владата. Да слушнеме изјавата на Милошовски. Не може подписот на Оливер Спасовски и барањето да се повлече спорниот
предлог закон за обвинителство, каде што гледаме дека ДУИ и СДСМ имаа недоразбирања, да се повлече само со подпис на Оливер Спасовски, без тој предлог за повлекување на законот да биде заснован на донесена одлука од страна на владата, согласно деловникот и законот. Ова е класично прекршување на законот за работа на владата, на деловникот за работа на влада и собрание, и ќе повторам, брзањето и стравот, зошто овој закон мора да се донесе за 3 дена, а треба да стапи на сила после 4,5 месеци, е затоа што лицето ЗЗ, кое што од судската клупа седна во премиерска фотелја, се плаши дека без овој закон може повторно да седне на судската клупа. Попладнево пресконференција одржа лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, кој беше дециден дека опозицијата нема да го подржи овој предлог закон за јавно обвинителство, оценувајќи го како противуставен и само начин да се обезбеди амнестија како за актуелни функционери кои евентуално сториле некаков криминал, така и за некој од поранишното раководство на ВМРО ДПМН за кој што Мицковски вели дека сега соработуваат со ЗАЕФ. Да погледнеме делот пресконференцијата на Мицковски. ЗАЕФ со законот за јавно обвинителство со кој се сака да не важат прислушкуваните разговори, спроведува операција за амнестија. И тоа амнестија лично за Зоран ЗАЕФ и членови на неговото семејство, амнестија за раководството на неговата партија и функционери од коалиционата влада, за кои што постојат сомнежи дека се силно инкриминирани во нелегални активности, и амнестија, конечно, за помал дел од поранешното раководство на ВМРО ДПМН. Поточно, за оние кои се во негово заложништво. Јуле, гледаме дека во меѓувреме седницата почна. Кажи ми, дали е можно да се очекува дека вечерва ќе се изгласа потребата за носење на овие предлог закони за јавно обвинителство и Советот на јавни обвинители? Да, Борче, пред само минута или две почна седницата. Министерката Рената Дисковска вели дека очекува да има подршка од пратениците во однос на утврдување на потребата. Вечерва треба да се утврди пред се потребата за носење на овие закони и дека понатаму во следните денови, како што ќе тече собраниската процедура, дека ќе има подршка од 80 пратеници, дека се надминати недоразбирањата кои, како што рече та, во однос на текстовите на предлог законите кои што пред предходно биле усогласени со останатите пратенички групи во собранието и со кои што беа обезбедени двотретинско мнозинство за гласање на пред се на законот за јавно обвинителство. Борче, ова се деталите, ние остануваме да следиме седницата и секако ќе информираме за она што ќе се случува.